Настан на правниот факултет, кој што го нарековме сајм за право. На овој настан имаме за цел да ги промовираме нашите студиски програми на правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и да дадеме еден така краток исечок од оно што се случува во текот на една академска година, за да со цел нели да предизвикаме поголем интерес за правната и новинарската професија на идните уписи кои што ни престојат во оваа година. Денот ни е замислен така што започнавме со неколку активности. Првично имавме презентација на клубот Хајде, кој што се однесува на промоција на нов академски мултимедијален простор за новинарите и за учество на нашите студенти од насоката новинарство на оваа платформа. Понатаму ќе имаме кратка презентација на просторните услови, на студиските програми, на она кое што го имаме како што имаме да го понудиме на идните студенти, значи во смисла на библиотека, во смисла на активности, летни школи и слично. Потоа ќе имаме презентација на три говори од ораторските вечери, двата победнички говори и еден говор од учесник на ораторските вечери, овогодинешните ораторски вечери. Потоа ќе имаме кратка симулација на бракоразводна парница, чисто да видат нели студентите како изгледа една граѓанска парница пред граѓански суд. Потоа ќе имаме симулација на постапка пред Европскиот суд за човекови права. Ова е фактички исечок од симулацијата на оваа постапка, која што нашите студенти ќе има овој викенд пред на правниот факултет во Ниш, Република Србија. И на крај ќе имаме, односно пред самиот крај ќе имаме една симулација на новото интересно градиво кое што е се повеќе актуелно, а тоа е еколошкото право, еколошката правда и заштита на животната средина, затоа што сакам и во овој дел да ги промовираме новитетите кои што постојат во законодавството. И по завршетокот на самиот сајм имаме уште една активност која што се однесува на предавање од представникот Македонското здружение на млади правници, а темата е за предизвиците на законот за бесплатна правна помош, она која што во пракса нели спори на она што е во моменталната релевантна легислатива. Гледавме да бидат поинтересни настани, да нели да го задржиме цело време вниманието и фокусот на и на нашите студенти кои што се денес присутни, но и на средношколците кои што ќе одлучат да дојдат тука или да се вклучат онлайн преку линковите кои што ги дистрибуирав.